Учениците и нивните професори од Тетовското музичко училиште „Тодор Скалоски Тетоец“ со традиционален концерт вчера го одбележаа државниот празник „Свети Климент Охридски“. Присутните уживаа во делата изведени од младите музичари. Концертот во пресрет на државниот празник „Свети Климент Охридски“ се одржува традиционално години наназад, но тоа е само најава за останатите концертни активности кои од музичкото училиште ги најавуваат за месецов. Во чест на престојниот празник „Свети Климент Охридски“, како традиционален концерт го празнуваме како училиште. На тој датум е отворена салата, концертната сала за прв пат и го имавме за патрон на училиштето. Се одбележува традиционално со учество на учениците од основниот и средниот оддел при Државното музичко училиште „Тодор Скалоски Тетоец“ од Тетово. Го очекуваме преку цела година како еден сериозен настан, кога едни од најдобрите ученици во училиштето имаат можност да настапат пред нашата публика и да го одбележат овој голем празник и за училиштето и за посветено на светецот Свети Климент Охридски. 14 точки ќе слушнеме вечерва, од кои три камерни состави, другите се соло точки, застапени се скоро сите инструменти кои се изучуваат училиштето: пијано, гитара, виолина, виолончело, флејта, кларинет, труба, соло пеење, мешан состав, значи, во секој поглед, и по возраста на учениците, и по етнички состав, и по делата што ги изведуваат, значи, класични дела, познати за публиката и пријатни за слушање, во секој случај. А од понеделник ни почнуваат, значи, новогодишните концерти по оддели, значи, секој професор со својата класа ќе има можност да се представи пред публиката и пред родителите. А за на 29 декември не очекува новогодишниот концерт, кој го подготвуваме исто со големо задоволство, каде ќе учествуваат камерни ансамбли, хоровите при училиштето, значи, хорот при основниот оддел, хорот при средниот оддел, оркестарот, и ќе биде изненадување. Предновогодишниот концерт на учениците од Државното музичко училиште ќе се одржи во Центарот за култура „Илјо Антевски Смок“ во Тетово.